Гледај, ни дојде покана за на суд. Не почнувај пак, Арда, ти кажав сѐ. Вујко, немој пак со твојот инат. Повлечи ја тужбата. Не знаеш зошто го сторив тоа, нели, Арда? Остави, не сакам да се расправаме. Како и да е, нашиот разговор никаде не води. Вујко, правиш голема грешка. Немој. Здраво, Бејза. Остана со твоите грижи за семејството, сѐ беше лага, нели? Немам потреба да се правдам, Арда. Ја премина линијата. Што се случува овде? Украден живот. Ниту мајка ми, ниту јас, никој не те засега, нели, вујко? Нова епизода. Што се случува овде? Што се случува? Гласот до надвор ви се слуша. Наташа, Наташа, не сум повика итна помош. Ве молам, викнете итна помош. Добро, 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 смири се. Наташа. Ќе биде Атеш добар. Викнете итна помош. Атеш. Ама ништо не, не грижи се за Атеш. Еве сега веднаш ќе повикам итна помош. Добро ли си ти, дете? Немој, Атеш, сум, побрзај. Исмела, најдовме на едни тешки битанги и Атеш лошо го претепа. И дојди, помогни ни, повикај полиција, брза помош, направи нешто, човекот е ужас, и ти ја давам адресата, еве. Добро, добро, ајде. Се однесуваш како дете, Арда. Дури и премногу издржува вујко ти по тоа како се однесуваш кон него. Вујно, нема да молчам за тоа што го направи. И не сакам поради вујко ми да се карам со тебе. И затоа те молам, не се мешај во ова. Во ред. Ти што мислиш дека ќе постигнеш со ова твое однесување? Вујко ми сака да ја тужи мајка ми. Никогаш нема да го дозволам тоа. А мајка ти во право ли беше? Правилно ли постапи таа? А? Добро ли направи што се обиде да ѝ го уништи животот на неговата вистинска ќерка? Не можам да поверувам. Не ми се верува што се случува овде. Немаш почит. Сосема сте полуделе сите. Е, подобро е тука, кујната е поблиску. Не разбирам зошто не сакаш да одиш во болница, Атеш. Ништо не ми е, немам потреба од болница, добро сум. Полека. Да ти ги соблечам патиките. Украден живот. Началникот, клучевите. Украден живот. Нова епизода. Началникот Јула. Атеш, овде ти ги оставам клучевите. Канал 5. Премиера. Во ред, во ред, ти благодарам. Внимателно, те молам, полека. Бахар, тука имаш завои и некои работи што ќе ти се најдат. Многу ти благодарам, Исмаил, фала ти што дојде. Сега јас ќе средам. Е, Боже, жити се. Оваа мисли дека станала медицинска сестра. Што ќе средиш ти, а? Какво чудо. Добро, нека одмори убаво детето, да не му досадуваме тука, возрасен е. Мислам, не е дете, ќе си ги испие лековите, ќе си легне, ајде ние да си одиме. Украден живот. Украден живот. Е, добро, добро, ајде ти заврзи му ја раната и дај му лек, па ќе станеме да ставам чај. Украден живот. Нова епизода. Бахар ќе се погрижи за Атеш, ајде. Не, не е душо, заедно дојдовме, заедно ќе си одиме, ќе чекаме, не е проблем. Ефсун, те молам. Да одиме. Е, па добро, ама не доцнете, принцезо, добро? Атеш, брзо закрепнување, ако ви треба нешто, побарајте не, за било што, за било што барајте не. Ако имате потреба од нешто, јавете. Благодарам, Исмаил. Украден живот. Нова епизода. Повели, брате Илијас. Е, да си ми жив. Е, земи, Илијас, те молам. Мамо, веќе нема да продаваме ќофте? Од утре почнува Рамазан. Месец дена ќе постиме. Кога ќе завршиме, повторно ќе продаваме ќофтиња, што се секираш? Мамо, и јас сакам да постам. Чекај, ти мал си. Здраво, живо! Здраво, живо! Аман, што ти се случило, дада Сакине? Што ти тебе грижа што ми се случило, а? Украден живот! Навистина, што ти стана со окото? Не прашувај, дада Муџела. Ја ставав завесата, ми се лизна ногата и паднав. А, со помин нека е тогаш. Добро што не си скршила нешто. На овие години човек потешко оздравува, така е. Господи Боже, Господи Боже, не си те запна за моите години. Што има во моите години? Млада, млада девојка сум јас. Девојко, еј, не гледаш, маж има тука. Украден живот. Нова епизода. Што зборуваш? Кога почина? Добро, веднаш ќе тргнам. Вечера во 18:40. За добро да е, Салих? Мојот пријател од војска Хасан утрово доживеал срцев удар и умрел. Нека му е лесна земјата. Преми сочувство, мајстор Салих. Можам ли нешто да помогнам? Не, што може да направиме сега откако умрел? Во Анкара ќе го погребаат. Јас морам веднаш да одам. Извинете, не можев да ви помогнам. Ајде, сега добро, ние ќе средиме сѐ, ти немој да се грижиш. Салих. Украден живот. Нова епизода. Внимателно вози, добро? Прими сочувство, те молам. Благодарам, Уџила. Украден живот. Нова епизода. Вечера во 18:40. Мрдни се малку понатаму, бубрегот ме боли. Малку ми е тесно. Тето Ефсун, нели бубрегот е на десна страна? Е, па нема таму буврег, туку јас, како што ти велам, не прашувај многу, сега помести се. Е, Бог да чува. Госпоѓице, и вие ако може малку гледате дека е тука тесно, неверојатни сте и двете. Е, Бог да чува. Колку неразбирливи луѓе. А, да. Сигурно не можеш да лизгаш. Мислам дека претерано си слаба. Не треба вака, не знам што правиш што вака си слаба. Навистина, не разбирам како можат да примаат вакви полицајци. Навистина, велам да застанеме овде, да те оставиме, ќе трчаш до дома и ќе си дојдеш така и до работа. Не е проблем за тебе, те гледам дека си во одлична кондиција, можеш и да трчаш насекаде. Ефсун, доста веќе. Украден живот. Нова епизода. Е, и овие да ги ставам вака. Ете така. О, аман, аман. Госпоѓа Султан се разбудила. Ајде, добар ден нека е. Е, Султан, мислев дека нема да станеш до ифтар, замисли. Замолчи малку, Муџила, те молам, замолчи. Се надевам, овој месец, бидејќи е свет, ќе те чукне по глава. Ајде. Ајде. Здраво живо на сите! Здраво. А, Сакине, од каде излезе ти? Ова, јас седнав дома да дам Муџила, а тој Илијас дојде и ми рече: „Дојди кај нас, ќе јадеме.“ Јас веднаш дојдов. Ако убаво направи, повели, седни. Ѓуленсер, донеси една чинија и за дада ти, Сакине. Веднаш. Е, каква дада, Ѓуленсер? Колку години имаш ти? 35. А, така ли велиш? Е, добро тогаш, ајде донеси ми една мала чаша. Добра вечер. А, керко? Од каде излезе ти? Аман. Нешто не можев да заспијам. А и гласот ви се слуша до кај мене. Од недела во 18:40. Ми ги обзеде очите мене. Е, каде е Бахар? Е, Бахар спие, нема да пости, лекови, мекови, знаеш како е. Ајде, повелете, ајде, земи ја супава, Сакине, ајде, повели. Благодарам. Е, да дочекаме добри денови. Е, нека ни се тргнат црните облаци од глава. Ќе бидеме многу среќни, не чекаат светли денови. Вечера Што зборуваш ти денеска, Сакине? Сонуваш ли нешто убаво, среќно? Не, само велам ќе ни дадат светли, блескави денови. Нова епизода. Ме разбра? Зошто не ме разбудивте и јас ќе постам со вас? Берат, синко, зошто се разбуди? Нема да можеш да издржиш. Што ми е грижа, што ми е грижа, јас сакам да постам, а и татко ми велеше кога ќе пораснеш ќе постиш. Веќе пораснав јас. Се разбира, капетане. Ти порасна веќе. Дојди малку овде, дојди кај мене, дојди, Гераку. Дојди ваму, ајде. Дојди, дојди. А ќе ни завршат сите проблеми. Ќе бидеме многу среќни. сметка, Сакире, ти да не полуде ли, што ти е на тебе? Не, не вели така, не полудев.